Три жени и шест мажи ја меркаат председателската вила на Водно. Од денеска влегуваат во трка за собирање на 30 пратенички подписи или 10.000 граѓански подписи, со кои ќе можат да се кандидираат за председател на државата. Најновите кандидатури на Максим Димитриевски од ЗНАМ, на Бојар Османи од ДУИ, како и на Мерсиха Смаиловиќ од Бошњачки демократски сојуз, беа потврдени денеска, додека вчера ВМРО ДПМН и СДСМ објавија дека повторно ќе се соочат против кандидатите од претходните избори Гордана Силјановска Давкова и Стево Пендаровски. И сега бараме подршка за избор на председател за втор мандат на председателот Пендаровски и сигурен сум дека тоа ќе го добиеме. Од сите до сегашни кандидати е најстабилен, најсериозен и има најмногу покажано дело. Давкова ги доби подписите од пратениците на ВМРО ДПМН, но ќе собира и граѓански подписи. Смета дека е време за женска димензија во политиката. Јас нема да се однесувам како републикански монарх, туку ќе се однесувам кон граѓаните како кон луѓе, како кон индивидуи, како кон припадници различни, како кон суверен, бидејќи од нив ми извира суверенитетот. Движењето ЗНАМ одлучи нивниот партиски председател да се обиде да стапи на истата функција, но на државно ниво. На Македонија е потребен тапко на нацијата, чувар на идентитетот и заштитник на историјата. На Македонија е потребна предвидливост, надеж, стабилност, сигурност, правда, иднина. Синок ја кандидатура најави Стефчо Екимовски од Грома, предходно Европскиот сојуз за промени, соопшти дека нивен кандидат ќе биде Арбен Таравари од Алијанса за албанците. Професорката Билјана Ванковска е кандидат за председател на Левица, а подписи ќе собира и Вело Марковски, кој прв најави кандидатура пред повеќе месеци. Одлуките на партиите деновиве треба да бидат потврдени на партиските конгреси и конвенции. Рокот за собирање на подписи за кандидати ќе трае до 8 март.